Аксапта Мастер за сите корисници на македонската локализација на Microsoft Dynamics Business Central има креирано и системски поставено целосен извештај за даночната пријава, односно ДДВ 04 образецот се генерира електронскиот Бизнес Централ. Правните субјекти во државата, согласно законите и регулативите, се должни да поднесат даночна пријава во Управата за јавни приходи по електронска форма за соодветен даночен период. За да се изгенерира електронската форма на ДДВ пријавата, во Бизнес Централ најпрво во полето за пребарување впишуваме подесување на ДДВ пријава извештај. Во оваа форма се представени сите позадински сетинзи и како тие се рефлектирани во ДДВ извештајот. Со одбирање на извештај за ДДВ, го пополнуваме периодот за кој сакаме да се изгенерира извештајот, односно почетниот датум, крајниот датум, во зависност од тоа каков ДДВ обврзник сме, ева да речеме 30 мај, и притискаме на полето Preview. Можеме да забележиме дека во оваа форма добиваме два табеларни прикази на прометот и добрата на услугите и влезниот промет со правото на одбивка. Во приказот, освен описот на ставките, се представени вкупните износи на даночната основа без ДДВ, како и износот на ДДВ. Направена е и посебна табела за пресметка на вкупниот ДДВ по сите основи од образецот на УЈП и се представени како збир во посебно поле согласно унифицираниот образец на УЈП. Аксапта Мастерс за своите корисници на македонската локализација на Microsoft Dynamics Business Central креираше системско генерирање на книгата на влезни и излезни фактури. Во продолжение ќе го прикажеме процесот на генерирање на книгите на влезни и излезни фактури. За да се изгенерира книгата на влезни фактури, се пристапува во полето за пребарување, односно се впишува подесување на ДДВ пријава извештај. Со одбирање на прегледот за книгата на влезни фактури, се добива приказ на влезните фактури кои веќе се прокнижени во системот. Најпрво е потребно да се избере соодветен период, односно почетен и краен датум за генерирање на извештајот. Откако ќе ги избереме почетниот и крајниот датум, пристапуваме кон полето Preview. Книгата на влезните фактури содржи веќе сите прокнижени влезни фактури од нашите добавувачи, како и набавната вредност на фактурите со вклучен ДДВ, ДДВ основицата, износот на ДДВ, како и основицата и данокот при увозот. Во крајниот дел на овој извештај можеме да забележиме дека се добива преглед сумиран по сите горе споменати параметри. Генерирањето на книгата на излезни фактури се врши идентично како генерирањето на книгата на влезни фактури, односно со избирање на полето ДДВ пријава, подесување на ДДВ пријава извештај. Доколку одбереме книга на излезни фактури во системот, ќе добиеме преглед на сите прокнижени фактури од купувачите, но со избор на почетен и краен датум и притискање на полето Preview, добиваме преглед на веќе прокнижените фактури од купувачите за дадениот период, односно вкупните износи со вклучен ДДВ, единичната цена без ДДВ, основицата на ДДВ, ДДВ износот како и одбитокот на ДДВ. Во долниот дел на прегледот се добиваат сумирани вредности по горе споменатите параметри. Во овој модул ќе збориме за импорт на извод од банка и накратко ќе ви покажам како се импортира извод и како да се прокнижи истиот. Со самото импортирање на извод, во системот ќе имаме целата евиденција на износот во банкарската сметка. По претходно предефинирани подесувања и услови за препознавање на видот на трансакција, дали е од добавувач или купувач, системот автоматски ги препознава. Сега ќе видиме како да импортираме извод од банка
Ја отвараме главната страна на Бизнис Централ на интернет пребарувач, навигираме на финансии и отвараме општи налози. Кликаме на General. Ова се банките од кои вршиме импорт на извод. Значи, доколку се внесени во системот добавувачите и купувачите, со внесување на изводот се појавуваат компаниите. Доколку не, тогаш може ние мануелно да ги направиме. Сега ќе направиме импорт на извод од банка. Еве, како што можете да видите, тип на документ плаќање, документ број, ова е бројот на изводот од документот кој го повлекува, тип на профил, дали е добавувач или купувач, и како што веќе напоменав, компаниите кои веќе се внесени во системот ги препознава, но може и ние да ги мануелно да си ги пребараме на сметка број и на име на сметката. Понатаму имаме износ должи, износ побарува, кој е од добавувач, кој е од купувач и на кој начин е вршено плаќањето преку банкарска сметка. За да биде зачувано во систем и да биде внесено, мора ние да го прокнижиме. Затоа навигираме на Home, кликаме на книжи и кликаме Yes. Ете, тоа беше накратко за импортирање на извод од банка. Axapta Masters за своите клиенти и корисници на македонската локализација на Microsoft Dynamics Business Central овозможи системско креирање на експортите, односно на TXT фајловите за плаќање преку комерцијалните банки во земјата. Со оваа опција за експортирање се овозможува брз, едноставен и ефикасен процес на плаќање, а воедно се избегнува и рачното пополнување на вирманите. За да се изгенерира еден експорт, односно еден TXT файл, потребно е првен да направиме преглед на веќе прокнижените набавни фактури. Со навигирање на полето за пребарување, внесуваме налози за плаќање, и добиваме преглед на веќе прокнижените набавни фактури од добавувачите. Сите набавни фактури се во овој преглед и можеме да направиме избор на фактурите кои сакаме да ги платиме. Во полето да се експортира ни се дадени понудените фактури на кои може да извршиме плаќање. Доколку избереме со кликање неколку фактури, и одиме во полето акции, функции, изводи од банка за експортирање, и го добиеме TXT фајлот за експорт. Експортираниот TXT фајл ги содржи сите потребни полиња и содржини, истиот служи за плаќање на обврските кон добавувачите, со едноставен пристап кон електронското банкарство до банката, вршиме плаќање на налозите. Ова модул ќе збориме за КИПО извештај. Што е КИПО извештај и ќе клираме КИПО извештај. КИПО извештајот е направен за македонската локализација по барање на Народна банка како облигаторен квартален извештај. Во согласност со прописите за квартално известување, Народна банка донесе извештај за КИПО за идентификација на побарувањата и обврските од комерцијалното работење со нерезиденти, инвеститори и поврзани субјекти. За да се генерираат податоците, потребно е да бидат внесени државата во која се наоѓа добавувачот или купувачот и валутата во која се прима фактурата. Со самото повикување на извештајот, системски во позадина се проверуваат прокнижените ставки на добавувач или купувач и автоматски се пренесува според групата во која припаѓаат купувачите или добавувачите, во зависност од тоа дали се резиденти, нерезиденти, поврзани субјекти. Врз основа на претходното предефинирано од подесување, системот проверува во позадина и соодветно ги пресметува износите и ги запишува во самиот извештај. Следно ќе креираме КИПО извештај, навигираме на Бизнис Централ системот,
Во пребарувачот пишуваме кипо извештај и ги пополнуваме податоците кои не се потребни. Квартал, за кој квартал правиме извештај и за која година. Потоа кликаме на превју и еве го, како што кажавме, според предефинираните подесувања, така системот ги вади податоците. Axapta Masters за своите клиенти, корисници на македонската локализација на Microsoft Business Central, го креираше процесот на компензирање меѓу два правни субјекти. Финансиската активност со која се порамнуваат должничко-доверителските обврски помеѓу два правни субјекти во Business Central ќе ја презентираме во продолжение. За да се започне со креирање на компензацијата, во Business Central најпрво одиме во полето за пребарување, каде впишуваме компензации и ни се отвара форма во која се понудени сите компензации кои веќе имаат различен статус, дали потврден или отворен. Отворените компензации значи дека се креирани во системот, но се уште се чека одобрување од другата страна. Потврдените компензации се веќе искнижени. За да пристапиме кон отварање на нова компензација, го одбираме полето ново, избираме купувач, избираме добавувач, избираме датум на компензирање, и како што може да забележиме, во записот од книгата на клиентите и добавувачите ни се појавуваат понудените фактури кои веќе се прокнижени во нашиот систем и на кои може да извршиме компензирање. Со одбирање на некоја од фактурите, во книгата на добавувачите исто така, добиваме преглед на веќе избрани фактури кои сакаме да се искомпензираат. Кога ќе го одбереме полето компензирај и ќе одбереме дата, веќе подготвуваме компензација, односно предлог компензација која ќе ја пратиме кај другата страна за потврдување. Со одбирање на полето компензирај, таа е веќе системски креирана, но се уште чекаме на нејзина потврда. Откако компензацијата ќе биде потврдена и од другата страна, пристапуваме кон системско книжење на компензацијата. Системското книжење на компензацијата се одвива во полето Општи налози, каде ни се појавува листа на општите налози, кои веќе се прокнижени во нашиот систем и оние кои треба да се изберат за да се прокнижат. Се избира потребната компензација, се оди во полето Home, книжи, се потврдува пораката и таа веќе се прокнижува.